Денес зборуваме за една од најважните теми во нашата држава, земјоделството и руралниот развој. И тоа не случајно, затоа што споредбено со земјите од регионот, па и во голем дел од земјите на Европската Унија, земјоделското кај нас придонесува со над 10% во бруто домашниот производ. Како држава сме се соочувале, се соочуваме и понатаму ќе се соочуваме со бројни предизвици за одржливо земјоделство и рурален развој, но неоспорли факт е дека Европската Унија донесе придобивки за земјоделците, донесе придобивки за руралните области, донесе придобивки за агробизнесите, а со тоа и придобивки за сите нас граѓаните. Со возможувањето на пристап до инструментот за предпристапна помош уште во 2005 година, веќе се создадоа можности за можеме да развиваме поконкурентно земјоделство и да го подобриме животот на земјоделците. Од 2007 година со почетокот на ИПАРТ 1, па периодот на ИПАРТ 2 до ден денес, иако се сочивме со бројни предизвици, забележуваме бројни резултати, значајни достигнувања. Министерот веќе ги сподели бројките, меѓутоа јас сакам да зборувам од една поинаква перспектива. Успешни приказни можеме да видиме на секаде околу нас. Модернизацијата на производството ја намали трудоинтензивноста во овој сектор и го олесни производството и работата на нашите земјоделци. И во делот на поседување предбербени, бербени, постбербени активности, во делот на сточарско производство, каде што имаме забележување на подобрување на квантитетот и квалитетот на сточарските производи, па се до органското производство, каде што, иако малце со предизвици, сепак забележуваме тренд и придобивки во овој сектор. Со поддршката на европските фондови и со сите мерки кои што до ден денес преку ИПАРТ програмите се реализирани, можеме да се пофалиме, а најмногу за тоа можат да зборуваат приказните на нашите земјоделци. Со 130.000 регистрирани земјоделски стопанства, мора да признаеме дека определба и приоритет на нашава држава треба да е земјоделското производство. Со поддршка на Европската Унија и во делот на советодавни услуги и во делот на финансиска поддршка на земјоделските стопанства, на вистина обезбедивме осовременување на земјоделското производство, не само кај примарното производство и кај земјоделците, туку и во агросекторот, каде што бројни бизниси овозможија да го осовременат производството и нивните производи и деликатеси веќе да се најдат на рафтовите во европските и меѓународните пазари и со тоа да бидат обележија за нашата држава. Европските фондови за поддршка на земјоделството и руралниот развој ни се достапни. Континуираната поддршка финансиска од Европската Унија ни е достапна, но сепак и нешто друго ни недостасува. Потребно ни е да креираме поефективен систем каде што земјоделците ќе можат да пристапат полесно до фондовите, полеснување на процедурите и навистина да се обезбеди советодавна служба на терен, што мислам дека можеме да ја достигнеме сепак со поддршка на Европската Унија. Време е за ефективен и добро координиран одговор на институциите на државата при креирањето и на соодветната земјоделска политика и приспособувањето на законската регулатива со европското законодавство, како и реформи во јавните институции. Овдека барам и вклучување на сите засегнати страни, без разлика на политичка определба, кој што се од областта на земјоделството и руралниот развој, за навистина да се креират и спроведат иницијативи кои ефективно и ефикасно ќе придонесат за зголемување на стандард на земјоделските стопанства, да се подобри конкурентноста на агросекторот, да се обезбеди ревитализација на руралните области и да градиме држава каде секој од нас, па и земјоделците, ќе имаат еднаков пристап до ресурси, еднаков пристап до можности, еднаков пристап до придобивки. Ова нема да го постигнеме без поддршка на Европската Унија, затоа што со зголемување на стандардот и обезбедување на сите стандарди во земјоделското производство, потребна ни е добра примена на европските практики со нивна советодавна и финансиска поддршка. Би завршила дека во делот на земјоделство и рурален развој изодивме долг пат, меѓутоа се уште имаме уште многу чекори што треба да ги изодиме. Се надевам дека со поддршка на Европската Унија и со наша заедничка соработка ќе дадеме голем придонес за навистина да имаме современо модерно земјоделство, подобар животен стандард на земјоделците и подобар живот за сите нас.